Професорите членови на професорскиот пленум кои се спротиставуваат на воведување на државен испит на факултетите, иако јавно изјавија дека ќе се појават на дебата за реформите во високото образование, се пишманија и не влегоа во собранието. Професорскиот пленум пристигна само пред хотелот Александар Палас, за каде првично беше закажана дебата на покана на владата. Тие во изјава за медиумите, но и од премиерот Груевски, лично побараа дебатата да се организира на соодветно место, а не во хотел. Нивното барање беше прифатено, па дебатата беше презакажана за во просториите на собранието. Ние сметаме дека хотелите се за туризам, а не за парламентаризам. Знаете што можете ли апел да не правите до собранието? Ние сме спремни да влеземе, да разговараме, значи суштински, и не сме против вас, не сме против нашите колеги. Немојте да ние делите академската заедница. Може да кажам? Секако. Значи вака, ова е место каде што и вашите колеги, декани, ректори, професори, така, најчесто одржуваат средби. Сакавме да биде на неутрален терен, да не речете во влада или во собрание и така натаму, затоа го одбравме ова. Меѓутоа, ако сакате, можеме каде сакате? Сакате во собрание да отидем? Може сега да одиме таму? Ајде, во 1:30 сме таму. Ве чекам. За да биде скандалот поголем, професорите дојдоа до собранието, но не влегоа внатре. Спротивно, но она што го изјавија пред медиумите и премиерот. Објаснија дека појавувањето на премиерот пред хотелот ги збунило, па затоа се согласиле на промена на локацијата, но подоцна се премислиле. Бидејќи сме ние луѓе од збор и од беса, и рековме дека ќе дојдеме, еве дојдовме тука, и дојдовме да му го повториме она што го кажавме на нашата пресконференција пред Александар Палас. Како што не можам да учествувам во дебата, така наречена дебата, која не е правно втемелена и кога се одвива во Александар Палас, не можам и денеска. Тоа е надвор од процедурата, а процедурата е гаранција за демократијата. Ако се повлече законот, тогаш може и комисијата да не повика и да дојдеме во парламентот за да ги соочиме аргументите. Денеска и владиниот портпарол Александар Ѓоргиев изјави дека владата нема ништо против доколку на дебатата учествуваат и представници на студентскиот пленум.